30 јануари 2026 година, петок, почитувани гледачи, добро дојдовте во Централниот дневник на КТВ телевизија. А денес информации од повеќе области. Следете не. Компанијата Golden Eagle ќе ги враќа работниците во своите погони. Со прва фаза 170, потоа уште 500, а од април ќе се започне и со производство на никел. Градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Митко Јанчев, денеска на социјалните мрежи објави дека компанијата Golden Eagle, поранешно Фени, во првата фаза ќе врати на работа 170 работници, пошто следува втора фаза со вклучување на дополнителни 500 лица. Во месец април е планиран почетокот на производството на никел, при што производствените печки ќе бидат ставени во функција. Добрата соработка помеѓу Golden Eagle, општина Кавадарци, како и со владата и премиерот Христијан Мицкоски, овозможија оваа фабрика повторно да биде активирана и ставена во функција за доброто на граѓаните и локалниот економски развој. Ски центар Михајлово стана кавадаречки, но и македонски зимски бисер. Денес Михајлово го посетија учениците од трето одделение од основното општинско училиште Гоце Делчев, кои уживаа во зимската идила. Денеска учениците од трето одделение при општинското основно училиште Гоце Делчев уживаа во вистинската зимска идила на Михајлово. Околу 70 ученици поминаа незаборавен ден, исполнет со смеа, дружење и радост на снегот. Малата патека со теписон за најмладите, патеката Македонија и за прв пат новата патека со должина од 1200 метри овозможија забава и рекреација за сите генерации. Прекрасна природа и насмеани детски лица само покажаа дека Михајлово е вистинското место за зимско уживање. Излегувајќи им во пресрет на сите граѓани во овие денови да го посетат кавадаречкиот бисер, општина Кавадарци преку јавното претпријатие Градски превоз и овој викенд на 31 јануари и 1 февруари ќе организира автобуси кои ќе се обраќаат на линијата до ски центарот Михајлово. Тргнувањето е во 10 часот и 30 минути од граничната полиција и сите попатни постојки, а враќањето е во 16 часот од ски центарот Михајлово. Општина Неготино го имплементираше проектот Направено од нас за средното општинско училиште Кирил и Методи. Со овој проект е обезбедена современа техничка опрема во вредност од 972.260 денари. Општина Неготино успешно го имплементираше проектот Made by Us во соработка со средното општинско училиште Кирил и Методи и успешно ги унапредија капацитетите за практична настава на неготинските средношколци. Преку проектот Made by Us, во превод Направено од нас, се обезбеди современа техничка опрема во вредност од 972.260 денари, целосно финансирана како грант од Министерството за надворешни работи на Република Бугарија. Учениците од хемиско-технолошката и електротехничката струка од сега на располагање имаат лабораториски дигестор и печка за жарење, лабораториска сушара од 50 литри и дехидратор за овошје и зеленчук, иноксна ферментацијска комора изработена по НАСР стандарди, 3D принтер за потребите на роботиката и автоматиката. Оваа опрема им овозможува на учениците теоретското знаење да го преточат во реални производи од сушено овошје и зачини
до пекарски производи и пакување изработени од нив самите. Сите производи се дел од компанијата Златен клас Доел. Нивните производи можете да ги најдете и купите директно во училиштето или на продажниот пункт на градскиот плоштад во Неготино секој вторник и четврток. Инвестирањето во образованието и практичните вештини на нашите млади е инвестиција во иднината на Неготино. Советот на општина Росоман во понеделник ќе одржи редовна седница. Пред советниците ќе се најдат неколку програми, меѓу кои и програмата за работа на Советот. Советот на општина Росоман во понеделник на 2 февруари ќе одржи редовната 6-та седница. Засега за дневниот ред на оваа седница се предложени 15 точки. Пред советниците на разгледување и усвојување ќе се најдат неколку програми и тоа: програмата за работа на Росоманскиот совет, за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита, за образование, за изградба, реконструкција, заштита и одржување на локални улици и патишта и комунална изградба, за родова еднаквост, за спорт и рекреација, програма за работа од областа на градежното земјиште во сопственост на Република Македонија, за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Росоман, за поставување на урбана опрема, како и за финансирање на изработка на урбанистички планови и локална урбанистичка планска документација. Советниците исто така ќе треба да донесат одлуки за утврдување на бодот за плати за јавните службеници и давателите на услуги и помошниот технички персонал во јавното претпријатие за комунална дејност Росоман. На дневен ред ќе биде и одлуката за користење на работна машина Багер, потоа иницијативата за дар на земјиште и финансиска поддршка на акцијата Клепа 2026. Нашиот народ утре ќе го празнува споменот на Свети Атанасий Велики. Во недела на 1 февруари, ден посветен на Митарот и Фарисеот, во 8 часот во храмот Свети Димитрија, неговото високо преосвештенство, митрополитот Повардарски господин Агат Ангел, ќе ослужи света архиерейска литургија. Свети Атанасий Велики, архиепископ Александрийски, роден е во Александрија во 296 година. Од детството наклонет кон духовниот призив, беше јакон кај архиепископот Александар и го придружуваше својот архиепископ на првиот Вселенски собор во Никеја. На овој собор многу се прослави со неговата ученост, благочестие и ревност за православието. Многу придонесе за побивањето на Евата Ерес и за утврдувањето на православието. Го напиша символот на верата кој на соборот беше усвоен. По смртта на Александар, Свети Атанасий беше избран за архиепископ Александрийски. Во архиепископскиот чин остана над 40 години, иако не беше цело време на архиепископскиот престол. Речиси сиот свој живот беше гонет од еретиците. Од царевите најмногу го гонеа Констанци, Јулијан и Валент. Од епископите Евсеви Никодимски со уште мнозина други, а од еретиците Ари и неговите следбеници. Беше принуден да се крие од гонителите, дури и во бунар, во гроб, во приватни клуки по пустини. На 2 пати бегаше во Рим. Дури пред смртта едно време поживеа мирно како добар пастир сред своето стадо, кое што вистински го љубеше. Мал е бројот на светителите што се толку клеветени и толку злосторнички гонети како светиот Атанасий. Но неговата голема душа најпосле излезе победоносна од сета таа долготрајна и страшна борба. За совет, утеха и морална подкрепа често одеше кај Свети Антоний, кого го почитуваше како свој духовен отец. Човекот кој што ја формулираше најголемата вистина мораше да пострада за таа вистина, додека Господ не го упокои во своето царство овој свој верен раб во 373 година.
ССМ ќе ги блокира пратениците во Републичкото собрание. Работниците бараат од ССМ организирање генерален штрајк во време трајање од 24 часа. Наредната недела, како што најавивме на големиот протест, ќе започнеме со блокади. Пратениците во собранието веројатно ќе бидат првите кои ќе ги блокираме, затоа што тие не блокираат цела година, го чуваат законот во фиока и не сакаат да ги зголемат платите на работниците. И веројатноста е наредната недела да дојдат со автобуси пешки, како што доаѓаат најголем дел од работниците, како што доаѓаат работниците без права на патни трошоци како пратениците. И ќе ги чекаме да ги поздравиме за да им кажеме дека треба да гласаат, да ги потсетиме дека таму се заради нас и дека ние сме ги бирале. И тоа ќе биде следниот чекор кој Сојузот на синдикатите на Македонија ќе го направи, а за информациите ќе објавиме во понеделник, веднаш по потпишувањето на колективниот договор со кој представникот на владата ќе им ги зголеми платите на сите вработени за 40% и ќе зголеми минималната плата на 600 евра и ќе ги зголеми платите на останатите вработени за 6000 денари. На заедничка пресконференција ќе го објавиме тоа, затоа што владата ќе го направи таквиот чекор и ќе подаде рака на работниците, а пратениците не, и затоа ќе ги блокираме пратениците прв. Одлуката за поведување и започнување на генерален штрајк, кој работниците бараат од нас да биде во трајање од 24 часа, ќе ги заштити сите работници кои тој ден нема да ги извршуваат своите работни обврски, нема да извршуваат својата работа, кои тој ден ќе одлучат да излезат на улица како што излегуваат нивните колешки и колеги во Франција, во Грција, во Белгија, и да им покажат на секој еден газда дека нема да му молчат. Тогаш синдикатите, законот ги штити работниците. Ќе определиме само нужни работи кои треба да се извршуваат, искуството кое го имаме од 2022 година кога на претходната влада и направивме генерален штрајк во јавниот сектор. Здравствените услуги, безбедноста ќе бидат наведени како дејности кои согласно закон имаат должност и обврска да извршуваат дел од нивните работни задачи, за да не се доведеме во некоја непријатна ситуација. Премиерот Мицкоски ја појасни математиката за зголемувањето на платите. Според него, оваа влада излегла со квалитетни предлози, но представниците на ССМ не ги прифатиле. Ако е 30.000 денари просечната плата, сега во април месец за мартовската плата ќе имаме нивелирање за минималната плата која што ќе се зголеми. Да претпоставиме дека таа ќе се зголеми за 1500 денари. Тогаш овие 30.000 денари плюс 1500 денари зголемени за 8%. Ќе дадат збир X парички. Следната година, април 2027, тие X парички повторно ќе се зголемат за минималната плата, да претпоставиме дека ќе биде повторно 1500 денари. Тој збир X плюс тие 1500 денари ќе се зголемат за нови 8% и ќе добиеме Y парички. Третата година, 2028 во април месец, овие Y парички повторно ќе се зголемат за минималната плата од 1500 денари и сето тоа ќе се зголеми повторно за 8% и ќе добиеме Z парички. Овие Z парички ќе бидат за минимум 40% повеќе од 30.000 денари. Ние имавме еден услов. Рековме во колективниот општ договор делот кај што стојат платите да го избришеме и во овој период од 3 години да го репреговараме. Доволен период имаме од 3 години да постигнеме договор. А во меѓувреме имаме колективен договор. Имаме 95% од вработените кои што се дел од одговорностите на владата која што е работодавач и со тоа владата со своите вработени си ги регулирала односите до 2028. И со тоа ние сме завршили. Значи остануваат сега уште овие 7000 и околу 787, ако не се лажам, вкупно на број вработени од вкупната државна администрација. Еве, ова не сакаше да го потпише ССМ, велеше вака, како сега ние ќе се откажеме од општиот колективен договор тој дел, кога ние сме го потпишале со Тренчевска. Јас велам, вие не се откажувате. Важењето на општиот колективен договор е престанато. Во завршните и преодни одредби стои дека тој останува во важност до носење на друг. А ние, ако го избришеме делот на платите, кој што е дел од општиот колективен договор и е збунувачки, може да се толкува и вака и така, ќе се повикаме на овој нов гранков договор, кој што ќе го потпишеме со синдикатите гранкови за државната администрација. И во рокот тие 3 години ќе испреговараме
дел кој што ќе биде повторно дел од општиот колективен договор. И они тоа не го прифатиле. Како вика ние сега сме го потпишале тој договор, како сега ние самите себе си да се бришеме. Тоа не е мој проблем. Еве јас нудам решение. А ако ние не сме доволно зрели како општество да за 3 години не потпишеме, односно за помалку од 3 години, тогаш не сме зрели ни за држава. Ама ја мислам дека сме зрели. ССМ бара покачување од 6.000 денари, а одбиле понудени 10.000 денари за 2 години. Според владата, протестите на ССМ, поддржани од СДС и Левица, веќе не биле поддржани од работниците. Бараат зголемување од 6.000 денари, добиваат 10.000 денари за 2 години и одбиваат. Вака Сојузот на синдикати на Македонија работи по насока на СДС. Протестите на ССМ, поддржани од СДС и Левица, покажаа дека не се поддржани од работниците кои веќе се свесни дека некој од врвот на ССМ јасно ги искористува. Синдикалците на батерии како Слободан Трендафилов, Иван Пешевски и Трпе Дејановски, кои земаат по над 80.000 денари плата од работниците и дополнителни додатоци во висина над 1 милион денари во само една година, добиени од джебот на работниците, не го прифаќаат новиот колективен договор со кој минималната плата на административните службеници ќе се искачи до 600 евра за само 2 години од денес. Предлогот од страна на владата предводена од ВМРО ДПМН за зголемување на платите за 40% или над 10.000 денари до 2028 година не е прифатлив од ССМ, Трендафилов, Пешевски и Дејановски, само затоа што не сакаат да го потпишат новиот колективен договор предложен од владата со кој што работниците ќе добиваат зголемување на платите според Законот за минимална плата и додатно 8% на добиената сума, со што би се дошло до зголемување од 40% до 2028 година. Да резимирам. ССМ бара 600 евра минимална плата, добива и истата ја одбива. Бара 100 евра повисока плата, добива и повеќе и истата ја одбива. Само затоа што се политички заробеници на оние што ги поставиле да бидат таму, а тоа е Социјалдемократскиот сојуз. Ги повикуваме Сојузот на синдикати на Македонија, Трендафилов, Пешевски и Дејановски да ги оттргнат канџите во кои се заробени од СДС и Левица и да го прифатат предлогот на владата, предводена од ВМРО ДПМН, за 600 евра минимална плата за административните службеници во 2028 година. Нема реакции од обвинителството за криминалните тендери на власта. За сега нема реакции ниту од Државната комисија за спречување на корупција, ниту од финансиската полиција. Поминаа 50 дена од објавата на првите скандали, првите бомби објавени од страна на антикорупцијскиот тим на СДСМ. Нема ниту една реакција од ниту една институција. Не допира глас од обвинителството за милионските скандали и криминалните тендери на власта, нема реакција од Државната комисија за спречување корупција, нема реакција од финансиската полиција. Молк. Во изминатите 50 дена антикорупцијскиот тим објави серија сериозни скандали, подкрепени со факти и докази, за тоа како се делат тендери во тендер коалицијата ВМРО Знам. Тендери од 9 милиони евра за фирма основана во 2024 година, без историја и без релевантно искуство, само со двајца вработени. Не допира гласот до обвинителството. 161 тендер кај семена фирма на првиот човек на Созара во вкупна вредност од 5,3 милиони евра. Не допира гласот до обвинителството. Сомнителен капитал преку Алта банка влегува во Македонија, иако Европската централна банка забранила влез во Европската унија поради сомнежи за потекло на капиталот и можно перење пари. А во Алта банка, почитувани, цела структура на ВМРО. Не допира гласот до обвинителството. Откривме скандали со тендери од 1,2 милиони евра за фирма со тројца вработени, повторно истиот модел. Милионски суми, минимален број вработени и истите фаворити. Јавно објавивме документи и писмо на свиркачи за тендер од 1,2 милиони евра, доделен на фирма блиска до Знам во Пошта.
Ниту за овие скандали, почитувани, не допира гласот до обвинителството. Антикорупцијскиот тим на СДСМ објави повеќе бомби за фирмата Pyramid Building Solution, фаворит за тендери во општини под контрола на ВМРО. 51 тендер од општините, 16 милиони евра јавни пари. Собственикот бил член на избирачки одбор на ВМРО ДПМН, а тендерската мрежа се шири преку семејни и партнерски фирми. Дополнително, објавивме и на кој начин целата пирамидална мрежа на фирми води директно до кабинетот на премиерот Мицкоски и Владимир Неловски. Нема допрен глас за овие скандали покрај сите овие јавно изнесени факти, покрај сите овие јавно изнесени документи, бројки и докази. Затоа власта презема контрола врз судството и обвинителството во обид да се спаси од одговорност за криминалните тендери. Нема бегање од одговорноста. Работата не е завршена. Продолжуваме со спорт. ГРК Тиквеш доби нов кружен напаѓач. Кавадарчани до крајот на оваа сезона се засилија со Стефан Атанасовски, кој доаѓа од екипата на Струга. Кружниот напаѓач Стефан Атанасовски до крајот на оваа сезона ќе ги брани боите на градскиот ракометен клуб Тиквеш од кавадарци. Тој во пролетниот дел од оваа сезона настапуваше за Струга, но сега ќе има нов предизвик во кариерата и ќе работи под диригентска палка на Кристијан Грчевски. Атанасовски во својата кариера настапувал за бројни клубови во Македонија и во странство. Овој 25 годишен ракометар потекнува од школата на Вардар, а во својата кариера има настапувано и за Работнички, Куманово, Пролет, Косовски Раховец, Ал Араби од Катар и Ал Мудар од Саудиска Арабија. Познат е по својата висина и корпулентност, што ќе представува значаен адут за тимот на Тиквеш во битката за што подобар пласман. Зад себе, кружниот напаѓач има настапи и во СЕХА лигата и во Лигата на шампионите. Девојките од екипата на ProBasket во недела ќе му гостуваат на МЗТ. Во женската кошарка стартува борбата за што подобри стартни позиции пред разигрувањето. Во првата женска Шпаркасе Лайф кошаркарска лига стартува борбата за што подобри стартни позиции во пресред на разигрувањето. По победата во дербито против Крива Паланка во минатото коло, актуелниот шампион Баскет Кам ја превзеде осамен стартната позиција број 1 со 19 освоени бодови. Само бод помалку, по 18 на втората и третата позиција имаат Крива Паланка и Скопски Вардар. Екипата на ProBasket од Кавадарци засега се наоѓа на одличната четврта позиција со 16 бодови, а Бадел е петти со 15. Во долниот дел од табелата се МЗТ со 13, Спортим Неготино со 11 и Делчевски Патриот со 10. Овој викенд ќе се одиграат средбите од 11-тото коло, во кое утре, сабота, 31 јануари, Бадел е апсолутен фаворит во дуелот со Патриот, а Спорт Тим во Неготино ќе го нагости актуелниот шампион и лидер Баскет Кам. Во недела на 1 февруари од 19 часот во Скопје, екипата на ProBasket ќе му гостува на МЗТ. Кавадарчанки се наоѓаат во одлична форма и можеби овој надпревар ќе биде можност да се потврди дека заслужуваат да се во самиот врв на македонската женска кошарка. Колото ќе заврши во среда на 4 февруари со дербито помеѓу Вардар и Крива Паланка.
пред самиот крај на дневникот да погледнеме какво време не очекува. Променливо облачно со повремени локални врнежи од дожд, а на планините и на повисоките места од слаб снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од променлив правец. Температурата ќе се движи од 4 до 10 степени. Ова беа темите и настаните со кои го одбележавме денешниот ден. Ви посакуваме пријатни мигови со КТВ телевизија и убав викенд.